11 загинати, најмалку 18 исчезнати е билансот од несреќата на бродот Норман Атлантик и 5 дена по пожарот, кој од се уште непознати причини избубна во долниот дел на фериботот, додека патуваше кон Анкона, не се знае точниот број на исчезнати лица. Според грчките медиуми, истрагата на италијанските власти доживеала целосно фијаско, особено во делот со списоците на патници, листите со загинати и листите со исчезнати. Никој не знае колку точно патници имало во бродот со оглед на тоа дека од надлежната компанија НЕК првично соопштија дека имало 478, а подоцна бројот се намали на 474 патници. Сега италијанските власти тврда дека се спасени 477 лица. Не е исклучена можноста бродот да бил пренатоварен и во него да имало и нелегални мигранти. Во понеделникот беше соопштено дека Јоргос Дулис е првата жртва. Меѓутоа денеска италијанското министерство за поморство со официјален допис ги известило нивните грчки колеги дека е направена грешка и 67 годишниот Грк сепак не е мртов. Туку е на листата исчезнати откако членови на неговото семејство не го идентификувале неговото тело. Изгорениот брод од кој се уште излегува чад денеска стигна на пристаништето во Бриндизи во Италија, а фотографиите говорат за големината на несреќата која се случи минатата недела наутро. Канал 5 во Атина, Сања Ристовска.